Парични казни за основното училиште Крсте Петков Мисирков од Радовиш како правно лице и директорката Олгица Стојанова како одговорно, откако минатата недела во холот на ова училиште се организираше ифтарска вечера за ученици и повозрасни лица. Ваква одлука донел Државниот просветен инспекторат откако нивни екипи извршија увид и проверка на фактите по реакција на јавноста. Училиштето, според информациите, е казнето со 1600, додека директорката со 1120 евра казна. Според инспекторатот, одговорноста за овој случај има првиот човек на оваа образовна институција, заради што до општинските власти ќе поднесе барање за разрешување на раководното лице, бидејќи дозволило верско организирање во училиштето, што е спротивно на законот. Од општината кои минатата недела беа затечени од објавената снимка, информира дека немаат добиено никакво укажување од Државниот просветен инспекторат. Откако ќе го добијат, ќе постапат по нивните препораки, односно ќе отпочнат постапката и ќе достават предлог до училишниот одбор за разрешување. Во четвртокот вечер, после 19 часот и 30 минути, во холот на Општинското основно училиште Крсте Петков Мисирков во Радовиш беше организиран верски обред, ифтарска вечера, на која пее оџа. Реакциите се појавија откако по социјалните мрежи беше објавен обредот на кој присуствуваа стотина ученици и родители од муслиманска вероисповед.